Зимата во регионот почна со сонце и магла. Магливо и тмурно утро ги разбуди жителите на Штип, Кочани и Виница. Не личи, топло е, температури се уште високи према време. За да си биде зима, треба да има снег, треба да има дождови. Треба да е снег да има, како без снег не треба зима да мине. Со или без снег, зима си е зима, па капите и шаловите беа околу главите. Капа, шал, бундичка кој има, кој нема, подебело се облече и што. Без тоа не се излева. Мора да се облечуваш, иначе ние како повозрасните, ако одеме без облека, не бива. За разлика од котлините, во Малешевско-Пијанечкиот крај, кој важи за најстуден во регионот, првиот зимски ден беше сончев. Са шарено, час облачно, час сонце, а сланата ѕара не прочукува, се не разболува. Сите пред, тоа е најубаво. Е, од годините какво време беше, какви снегови имаше. Но сонцето на крајниот исток не ги заштеди дрвата за огрев. Дрвата си одат исто како да е зима. Иако зимата официјално почна во 5 часот и 47 минути, температури некарактеристични за зима ќе има цела недела. Дневните температури ќе бидат во интервал од 9 до 16. Во деновите од викендот повторно ќе има услови за појава на магла по котлините, додека во повисоките места сончево со мала до умерена облачност. На почетокот на зимата денот е најкраток, а ноќта најдолга. Денес имавме ден од само 9 часа и 7 минути, а остатокот е темница. Добра вест е што веќе од утре денот постепено ќе почне да расте.